Младите фудбалери на Академија Пандев, предводени од штипјанецот Борче Постолов, се пласираа во четвртфиналето на Куп пријателиства 2023 во Златибор, каде следен нивен противник е екипата на Борац Бани Лука. Младите Пандевци го добија над преворот со Војводина со минимални 1-0, а стрелец на голот беше Лазар Милошевик, а со минимални 1-0 го добија и Сарајево со голот на штипјанецот Јован Постолов. А во екипата настапуваат и штипските фудбалери Андриј Велков и Филип Миташев. Младите фудбалери денес ќе го одиграат над преворот со Борац Бани Лука и доколку истиот го добијат, тогаш ќе се соочат во полуфиналето со бодобриот од Шибеник или Осијек.